ВМРО ДПМН по парламентарните избори ќе биде многу комотна за формирање на влада и избирање на партнери во истата. Нема да биде во позиција да биде уценувана или пак жртва на блокади. Ова се очекувањата на експертите поради огромната разлика во гласови, што се покажа на првиот круг од претседателските избори. Никогаш ниту една власт не била вака поразена кој што беа СДСМ и ДУИ поразени на 24 април. Но сепак тоа се претседателски избори. За парламентарни избори излезеноста е уште поголема. Веќе станува збор за еден бран кој што ја следи опозицијата предводена од ВМРО ДПМН. Јас очекувам дека на овој резултат дополнително би се додали уште некој не знам, сериозен контингент од 40 до 50 илјади гласа, што значи дека уште една поубедлива победа на ВМРО ДПМН на следните парламентарни избори. Според познавачите, слабите резултати на помалите партии дополнително ќе ја зајакнат позицијата на ВМРО ДПМН, зашто дел од граѓаните нема да сакаат гласот да им оди во ветер, а дел секогаш се приклонуваат кон победникот. Па да, апсолутно, бројките го покажуваат тоа. Самиот резултат на првиот круг претседателски избори и дава ветер во грб на опозицијата. Едино нешто што може да се каже дека следи уште една голема победа на опозицијата предводена од ВМРО ДПМН. Колку ќе биде преточено тоа во претенички мандати, многу ќе зависи од излезеноста на денот на избори. Мислам дека на парламентарни избори секогаш имало поголема излезеност, така да се очекувам јас и поголем број претеници на конто на опозицијата. Аналитичарите велат дека проопозицијското расположение е очигледно, затоа што дури 600.000 луѓе гласале против политиките на СДСМ и ДУИ.